Денеска 11. мај, четврток, вие ги следите вестите на телевизија Свет со настаните, почнуваме по рекламите. Останете со нас да видите што имаме подготвено за денес. Нео ТВ е нов концепт на интерактивна телевизија, која ви нуди гледање на омилените канали од било кој уред, телевизор, таблет, смартфон или лаптоп. Уживајте во изборот на ТВ канали, распоредени во категории, и во менито, кое ви овозможува лесно да дојдете до саканиот канал. За да биде уште поедноставно, направете си своја листа на омилени ТВ канали и имајте комплетна контрола на содржините што ги гледате. Со ТВ водичот имате комплетен преглед на програмската шема на каналите. Со нас е тешко да ја пропуштите омилената содржина. Лесно може да закажете снимање или едноставно. Уредот да ве подсети дека следува програмата што ја сакате. Закажувањето и прегледот на снимената содржина ви се достапни на сите паметни уреди. Дури и да ја пропуштите омилената содржина, за вас ги чуваме сите програми од последните 3 дена. Нео ТВ, неограничена забава. Денеска е светскиот ден на пишување на писма. Сите ние знаеме дека денес во ова време на напредна технологија, писмата и честитките се заменети со SMS пораки и пораки на Facebook. Тоа ни оддалеку не ја доловува возбудата и магијата и топлината. Кога ќе добиете писма или честитка, ќе го отворите пликото и ќе седнете да читате што ви напишале со љубов и топлина вашите блиски роднини, пријатели, сакани. Денес пишувањето писма ја губи битката со интернетот, компјутерите, мобилните телефони. Денес младите не знаат колку е вредно и колку е блискоста силна кога на драгите и сакани луѓе и пишуваш писмо со пенкало и кога на крајот од писмото ќе нацрташ срце или го оставаш карминот како бакнеш до саканите. Токму во чест на возбудата, магијата, топлината која ни ја доловува рачното пишување писма, по повод 11. мај, светскиот ден на пишување на писма, градската библиотека Гоце Делчев веќе 3 години го одбележува овој ден, се со цел да се обнови традицијата на пишување писма, да се стимулира креативниот однос кон интимната димензија на писмата и кон афирмирање на јазичната и писмената култура и традиција, кои што во историјата на светската култура имаат оставено неизбришливи траги. Тутунарите планираат да ги зголемат површините со тутун, зголемени и бројот на склучените договори за производство и се очекуваат поголеми приноси. Истовремено, поради ниските температури и измрзнувањето, тутунарите стравуваат дека ќе нема доволно расад. Почна расадувањето на тутунот по нивите. Од априлските ниски температури настрада расадот поради што тутунарите велат дека ќе го нема доволно и некои од нив повторно се обидуваат да направат нов. Годинава поради добрата ланска откупна цена и квалитетниот земјоделците одлучија да го зголемат производството. Тутунарите направија за 250 договори повеќе од минатата реколта и планираат да насадат тутун на површина поголема од 700 хектари. Монополите беа во трка да направат повеќе договори со тутунарите. Колкаво ќе биде производството ќе зависи од обезбедувањето на расад и од временските услови до крајот на бербата, иако според планираното родот се очекува да тежи скоро 26.000 тони. Од ланската реколта беа откупени повеќе од 25.000 тони.
Агенцијата за храна и ветеринарство наредните две години ќе биде член на извршниот комитет на Европската комисија за контрола на болеста лигавка и шап. Оваа одлука е донесена на 42-та седница на Генералното собрание на Европската комисија за контрола на болеста лигавка и шап, која се одржа од 20 до 21 април годинава. А уследи од како македонскиот експерт изминатите 6 месеци работеше на имплементирање на програмата за Балканскиот регион. Со членството во овој комитет агенцијата, како што соопшти, ќе има можност директно да ги координира регионалните активности кои се спроведуваат во делот на Балканската компонента од стратегијата за контрола на лигавка и шап. Европската комисија за контрола на болеста лигавка и шап е една од најстарите комисии на Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации, а Македонија членува во неа 11 години. Европската комисија за контрола на лигавка и шап број 38 земји членки од Европската унија и земји кои немаат статус на членки во унијата, и нејзина единствена цел е координирање на заедничката акција против лигавката и шапот. Од годинава се предвидува раст на бруто домашниот производ за 2,9% за разлика од лани, кога македонската економија достигна 2,4%. Во наредната година растот ќе достигне 3,2%. Пролетна економска прогноза на Европската комисија за државите членки во Западниот Балкан, за Соединетите Американски држави, Индија и Кина. Бруто домашниот производ во земјава е значително забавен поради недостиг на инвестиции, пишува во извештајот. Сепак економски основи по барувачката, увозот и извозот остануваат стабилни. За годинава се предвидува раст на бруто домашниот производ од 2,9% за разлика од лани, кога македонската економија достигна 2,4%. Во наредната година растот ќе достигне 3,2%. Што се однесува на невработеноста, таа годинава треба да се намали за 1,3% и да изнесува 22,4%. А во 2018 година Европската комисија очекува пат на невработеноста на 20,9% од активната работна сила. Македонија спаѓа во групата средно задолжени земји со 40% задолженост на владата, и во пролетната економска прогноза на Европската комисија се спомнува политичката криза која се уште трае и која што влијаела врз економската состојба во земјава. Со ова информација го завршуваме информативниот блок. Останете со нас, во продолжение следуваат вестите од спортот. А еве што имаме од спортот за денеска. Куп на Македонија, Металург Вардар веќе во полуфиналето. Гвардиола го носи Виктор Валдес во Манчестер Сити. Бадел ја одбрани круната во женската кошарка. Вардар и Металург ќе ги одмерат силите веќе во полуфиналето од Купот на Македонија, резултат на денешната ждрепка што беше извршена во просториите на Ракометната Федерација на Македонија. Final Four турнирот од Купот на Македонија ќе се одржи во Битола на 20 и 21 мај во коорганизација на Ракометната Федерација на Македонија и на клубот Еурофарм Работник, кој за прв пат во својата историја ќе биде дел од битката за трофеот. Шпанскиот стратег на кормилото на Манчестер Сити, Пеп Гвардиола, сака да го доведе својот сонародник Виктор Валдес во редовите на граѓаните ова лето. Тој е слободен агентот како Миделсборо испадна од елитната конкуренција, па ќе може да пристигне на Етихад без одштета. Гвардиола и Валдес имаат фантастична соработка во редовите на Барселона во минатото, а сега би можеле повторно да ја обнуват во таборот на Манчестер Сити. Екипата на Бадел ја продолжи доминацијата во кошаркарскиот шампионат за жени, стигнувајќи до четвртата титула во низа. За ривал во финалето оваа екипа го имаше Вардар, но црвено-црните, ослабени со заминувањето на американските кошаркари, не успеа целосно да им се спротистават на Баделки, кои рутински стигнаа до титулата, триумфирајќи со 13:0 во победи. За крај проследете временската прогноза.
Денес имаме сончево и топло време со мала до умерена облачност, кедува слаб до умерена долж по Вардарието, повремено засилен ветар од јужен правец. Максималната температура ќе биде во интервал од 21 до 27 степени. Утре во раните утрински часови ќе има слаб локален дожд, а во текот на денот облачноста ќе се намали и се до недела ќе биде стабилно и многу топло. Најтопло ќе биде во сабота, кога на повеќе места дневната температура ќе надмине 30 степени, а ќе дува и засилен западен ветер. Во почетокот на наредната недела ќе преовладува променливо облачно време со повремени врнежи од дожд, особено во вторник. Ќе дува и умерен северен ветер, што ќе предизвика опаѓање на дневната температура. Со информациите за времето го завршуваме денешното издание на вестите. Јас ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе утре во истиот термин. Останете понатаму со програмата на телевизија Свет. Пријатно!